На денешниот состанок на градоначалничката на Општина Битола Наташа Петровска одржан со штапот за заштита и спасување во проширен состав. Според информацијата на директорката на Центарот за јавно здравје, доктор Елизабета Крстева, беше констатирано дека минатата недела забележено е мало зголемување на бројот на заразени лица со COVID-19 во Битола, но се уште не може да се зборува за состојба на геометриска прогресија во градот. Присутна е појава на асимптоматски случаи, а возрастната граница кај болените во Битола се спушта, така што заболуваат и сограѓани на возраст меѓу 20 и 30 години. Имајќи ги предвид предходно споменатите факти, ваквата состојба мора да ја подигне свеста и совеста кај граѓаните и сите да се однесуваме согласно препораките и протоколите за заштита од COVID-19, информираат од Општина Битола. Задолжителното носење на заштитна маска, одржувањето на редовната хигиена на раците и држењето на социјална дистанца се клучните мерки согласно кои мораме секојдневно да функционираме. Нивното непочитување, криење на контактите со други лица од страна на заболените од коронавирус, како и непочитувањето на изречените мерки за самоизолација, представуваат кривични дела против здравието на луѓето, кои придонесуваат за пренесување на заразната болест, како и непостапување според здравствените прописи за време на епидемија, што соодветно е регулирано во членовите 205 и 206 од Кривичниот законник. Во следниот период се засилуваат контролите од страна на СВР Битола, како и од Обштинскиот комунален инспекторат, а согласно законската регулатива, секое непочитување ќе биде соодветно санкционирано, било заклучено на кризниот штаб. Обштинскиот кризен штаб ги информира и лицата кои се наоѓаат во самоизолација дека за набавка на потребните намирници може да ја контактираат Обштинската организација на Црвениот крст на телефонскиот број 047 236 019.